Од 1416 дечиња кои што треба од септември за прв пат да седнат во училишните клупи. Според информациите со кои располага секторот за јавни дејности при општина Тетово, до сега во тетовските основни училишта се запишале 849 првачиња. Локалните власти очекуваат бројот на запишани првачиња да се зголеми во текот на наредниот период, земајќи предвид дека уписот за во прво одделение трае до крајот на месец август. Според податоците што ги имаме од Управата за водење на матични книги, до секторот за јавни дејности доставија дека деца кои се родени во 2016 година и деца кои се родени до 31 јануари 2017 година е 1416 деца, но нема да значи дека ова бројка е вкупно, пошто знаемо дека многумина од наши деца заминуваат во Запад. До денеска во нашите основни училишта се запишани 849 ученици, од кои 705 албанци, 134 македонци и 10 турци. Има родители што имаат проблем со термини кај офтамолози или кај стоматолози, значи некои од родителите не можеа да ги земаат тие документи што се потребни за да се запишат нивните деца во првото одделение. Мислим дека оваа бројка ќе се зголеми до крајот на август, но факт е тоа дека има миграција на нашите граѓани во Запад. Во измината учебна година пак основно образование во училиштата на територија на општина Тетово завршила 1086 ученици. Во моментов пак се спроведува и уписот во средно образование, а за упис во прва година средно образование низ тетовските средни училишта. За наредната учебна година се предвидени околу 1400 слободни места.